Се извинувам на колегите што ќе имам еден предговор. Мојот татко минатата година почина на клиниката за радиотерапија и онкологија. За многу краток временски период, престојуваше таму само 6 дена. Беше на биолошка терапија. Кога ќе поминете низ ходниците на таа клиника, работите не се лесни. Ниту за гледање, ниту за раскажување. Како председател на анкетната комисија се обидувам и се борам да стигнам до вистината по секоја цена. И кога ќе видам свикани институции и сведоци, кои што барем навидом изгледаат, за мене лично, не тврдам за анкетната, како да се обидуваат да избегнат допир со она што реално се случило, да добијат амнезија, да не знаат ништо, да одговараат со бенигни, генерализирани одговори, па ако не им се постави точно и прецизно до точка и запирка да го избегнат целосно одговорот или да го лажираат истиот, се прашувам, има ли луѓе? Каде се добрите деца, од мојата генерација барем, во оваа држава? И ќе ви кажам зошто. На прашањето на Гордана Силјановска-Давкова за дали се направени набавки преку Малмет на биолошка терапија, одговоривте не. Ама се направени. Доктор Пановски, архивски број 05883/14, 7.3.19, предмет Транстузумаб, емтаминаза, биолошка терапија. 2 медикаменти се на тој список, во тој договор. Значи, ние кажавте скроз вистината. Втор медикамент, пембролизумаб, 2 кои што се испратени до анкетната преку Министерството за здравство и преку Малмет. Ако можевте да најдете договори кои што се склучени, можевте да најдете се за медикаментите за кои што се поставува прашањето. Одговорете на писмено. Да ставите ги сите барања. Ова не е суд, ниту борба за некој да биде во лов на вештерки и малтретиран. Ама вистината им ја должиме и на умрените, и на живите. Ви благодарам.